Ветерната турбина е поставена на врвот на мал рит и произведува електрична енергија за куќа што е во близината. Джим Додсон вели дека инсталирал турбина лани и оти му штеди пари. Ги намаливме сметките за електрична енергија на половина и така е речиси константно. Френк Лесли е хонорарен професор на Институтот за технологија во Флорида. Тој вели дека научниците честопати гледаат на Флорида како на држава која нема многу ветер за исплатливост на турбините. Нема многу ветер, југоистокот особено не може да се пофали со ветришта доволно силни за создавање енергија. Цената на инсталирање мала турбина е висока, достигнува 22.000 долари. Ветерот е бесплатен, но неговата конверзија во струја чини пари. Калифорнија, Тексас и Ајова имаат најмногу ветерот кој се произведува електрична енергија во сад. Една фарма со ветерници во Сан Франциско е најголема во светот, со повеќе од 4.000 турбини. Американската влада јави дека ветрот произведува околу 2% од побарувачката на сад за електрична енергија, споредено со 25% во Данска и 8% во Шпанија и Германија. Джим Додсон е убеден дека може да продолжи да обезбедува струја за неговиот дом во Флорида со помош на ветрот. Тој дури и собира пари за турбина на ветер која ќе обезбедува струја за училишта во западната африканска земја Буркина Фасо.